Во првиот ден од месец ноември во Националната опера и балет со почеток во 19 часот ќе се отвори изложбата Кара на уметникот Бојан Ковски. Ово утро е заедно со нас на лице место каде што ќе ни даде појасни детали за каква изложба станува збор, но и секако од што беше инспирирана истата. Да му посакаме добро утро. Добро утро и на вас. Ми е многу драго што ме поканивте на ова кратко интервју и вклучување во живо на Телма. И благодарам за убавата најава. Се разбира дека и нас не е чест што сме овде заедно со вас да говориме за една навистина уникатна изложба. Што поточно ќе може да се види на изложбата во Националната опера и балет? После изложбата што се случи во 2021 година Метаморфоза во МКЦ, сега повторно веќе после 3 години одлучив да направам повторно изложба која што е базирана на боди пейнтот и оно што јас го работам врз човечкото тело. Така да во Македонско опера и балет може да се види на 1 ноември изложбата со 12 дела од 15 модели кои што ќе бидат поставени на стакло. Испечатени бодипенти кои што јас ги имам направено во претходниве неколку месеци и воедно и перформанс каде што ќе имаме и живи модели кои што ќе настапат во Македонската опера и балет. Покрај живите модели кои што ќе бидат таму, генерално колку време е потребно за подготовка на една ваква изложба? Колку е, можам да кажам, мачно? Дали е мачно? Па можам да кажам дека е мачно посебно заради тоа што јас одлучив дека ќе ја спремам изложба за многу краток период, но да, еден модел од прилика ми е мене потребно од 4 до 7 часа за да го изработам, така да после тоа идат фотосеси, средување и спремање за печат. Целиот тој процес е доста долг. Јас сум многу среќен што моделите со кои што работам беа одлични во својата работа и беа секогаш на време, секогаш со многу ентузијазам за работа. Воедно и фотографите кои што ги фотографира делата за оваа изложба беа ултра поддржувачки настроени и ја завршија поголемиот дел од работата кога се зборува за техничкиот момент. За самава изложба имаме 12 фотографи кои што ги имаат сликано сите дела кои што ќе бидат поставени на изложбата. Исто така имав огромна помош за од хейрстайлист кој што ми работеа на самава изложба, кој што ги средува фризурите, така да имавме вклучено 7 луѓе од таа бранша. Дополнително, за прв пат со спремање на изложба, јас имав асистенти кои што помага за да се изработат делата, тоа се Неслихан и Калтрина, кои што помогна премногу и од нив ми е дадена дополнителна рака која што мене ми помогна за сето ова да се реализира заради тоа што во 40 дена се снимиа поголемиот дел од сите бодипенти, кај што самата работа е многу макотрпна за да можеш да ја континуирано да ја работиш секој ден. Генерално земено, дали целокупно е до уметникот или некогаш е потребно и моделот убаво да ја представи работата на уметникот? Моделот е главената слика. Значи, јас можам да го направам најдоброто од себе, но доколку моделот не го износи како што треба, тогаш тоа дело нема да заживее како што би заживеело доколку енергијата на моделот се синхронизира со самиот бодипент кој што е направен. И тоа го имам видено многу често, каде што самиот модел кој што позира со одреден бодипент целосно го менува духот, целосно се менува во својата својот начин на функционирање, каде што гледаше на друга страна, гледаше на многу поинтересен момент. Од каде самата инспирација за оваа изложба, дали може би од самото име, како што е насловена изложбата Кара? Инспирацијата за оваа изложба е Рафаела Кара. Рафаела Кара е една од моите омилени артисти и незината работа е веќе многу долг период. Јас ја пратам, гледам што работи, како работи. За жал сега веќе е почината. Но има оставано некој печат врз мене, уште од детство.
Така да, поради неа, изложбава е насловена Кара и сите дела се направени како инспирација од нејзини песни, нејзини атфити што има носено и нејзината историја. Напоминавме на вистина интересни факти за оваа изложба и на некој начин кажавте во текот на разговорот зошто вреди да се посети, но генерално земено да сите оние кои што не гледаат уште еднаш да ги поканеме и да им кажеме зошто вреди да се посети вашата изложба. Ова можеби најголемиот проект кој што го имам работено до сега и сметам дека ќе биде најголема и најпосетена изложба до сега. А посебно поради целата програма што се одвива и како ќе се одвива изложбата од моментот на делата кои што ќе бидат поставени, перформансот кој ќе биде представен таму, диџеите кои што доаѓаат и што ќе пуштаат музика на самата изложба, музичкиот перформанс кој што ќе биде за време приемот на самата изложба и сите изложувачи дополнителни кои што ќе бидат на изложбата, кои што се моите поддржувачи и спонзори кои што ја прават оваа изложба да биде дополнителна реалност. Се очекуваат многу луѓе, се очекува добра забава дополнително. Така да на 1 ноември во Македонска во Национална опера и балет од 19 часот се гледаме и за да се поминеме убаво, а после тоа автор на изложбата ќе биде во интермецо, така да можеме таму да продолжиме. Благодарам многу за одвоеното време. Се надевам дека ќе има голем број на посетители и добра забава и се надевам дека повторно ќе имаме некое вклучување на лице место во иднина за ваши идни изложби и успеси. Благодарам на вас што ме имавте во емисија. Се надевам дека и вие ќе ја посетите изложбата и се гледаме понатаму за секоја моја нова работа. Се разбира дека ќе се видиме со сите оние кои што ќе дојдат токму на оваа изложба која што ќе се отвори на 1 ноември во 19 часот во Националната опера и балет. Ние се гледаме повторно во новото издание Нутринска на Телма со актуелна тема и интересно вклучување токму од лице место.